Ќе ги поздравиме екипата на Ексклузив МК, новиот веб портал на кој може да се информирате за сите актуелности и случувања. Да ви се пофалам дека моментов ќе правиме интервју, леко квашче раснам овде у студио, ќе пукна. Ме натера и да се нашминкам, ме натера и да се избањам. 5 години дел од радиската магија, половина деценија секојдневно ја забавува и смее македонската публика. Специфичниот глас на Ивана Наскова доволно препознат ли во етерот на радиомрежа Канал 77. Денес Ивана ексклузивно со интервју за Ексклузив МК открива детали кои не проструиле во македонскиот етер. Ексклузив МК, овој пат не во нашата редакција, туку на едно доста интересно и специфично место, скопското студио на радиомрежа Канал 77, а во денешново интервју единствената и атрактивна Ивана Наскова. Здраво Ивана и добри дојде во Ексклузив МК. Фала ти многу Димитар, посебно дека сум единствена и дека сум атрактивна. У Канал 77 не сум единствена Ивана, тоа е најинтересното пред се. Ти благодарам за поканата за интервју. Тоа што сакав да кажам на колишката Ивана да поздравам се мишат луѓе па да знаат. Веќе 5 години, а може и повеќе сте дел од радиската магија. Кажете ми дали е точно тоа дека ако еднаш влезеш во радиските води дека тешко се излегува, дека има радиото стварно некоја посебна магија која ја нема ниту еден друг медиум. О, да, страшно е, значи тоа е страшно. Јас за првата радио емисија имав кога бев 6 годинки. Беше смешно бидејќи не знаев да читам, не знаев ништо да правам, стајав пред микрофон, као татко ми беше новинар, вика ајде води. И среќа што сум кон авион, што зборувам без престан, па немав проблем. Дрога е буквално, значи сега да не се изразнам негативно, меѓутоа тешка зависност, не се споредува со телевизијата. Можеш да работиш во телевизија, меѓутоа не е истата маѓа, бидејќи тука слушателите имаат само твојот глас, ништо друго. Уметноста е да ги задржиш преку гласот, значи да ти биде доволно привлечен, нежен, секси и слично, за да може да останат на фреквенциите на Канал 77, а телевизијата е, некој ќе речат потежок медиум, јас мислам дека е многу полесен, бидејќи ќе се разголам, ќе покажам малку кожа и ете ги гледачите. Не сакам никој да навредам, меѓутоа радиото е многу по-друга маѓа. Кажавте дека вашата прва емисија била на само 6 години, кога не сте знаели да читате. Што типна емисија беше тоа? Интересно баш ова што денеска го водам, тоа го водев прв пат, вицотека. Од мала секогаш знаев да кажам вицови, односно шеги, ќе ги научев на памет и ќе седев и ќе ги кажував на радио. Сега беа подруг тип на шеги, покултурни би рекла, меѓутоа баш ваков тип. Шеговито кача се викаше емисијата и некој интересен огледало израз на она што сега го работам во моментот. Денес доста позната и успешна покрај радиоводителка, исто така и поетеса, но и твитерџика. Дали ви сметаат некој пат негативните коментари од тие што ве следат на Твитер, што ве слушаат додека сте во етер и слично? Напротив, имало многу и знам да вратам, дури да помогнам у промоција, ќе видам се ајде човеков искоментирал ништо, нема кој да го прочита, ќе го споделам заради тоа што ако никој не те критикува и само те фалат, нема да се подобриш, ако веќе има простор, ако е во право има простор за подобрување, секогаш е тоа целта. И Македонија е таква земја, мора прво да те, како да кажам, да се смеа, да коментираат негативно и потоа да те прифатат. И во принцип со сите што сум имала некој конфликт во таков стил, сум успела да се запознавам лично и меѓутоа па не си таква. И кој ќе се свира топките веднаш. За многу радиоводители е специфично тоа што имаат една боја на гласот кога се во етерот, а друга боја кога се вака приватно, кога се разговараат со своите најблиски. Кај вас не важи тоа правило, ја имате истата боја на глас? Колку често сте препознавани на улица, во маркет, не знам, во автобус? Во такси најмногу ме препознаваат, значи дури почнав да се нервирам веќе. 7:40 кога ми уди оној како шега на денот и таксисти веќе ме слушаат дека обично секогаш зборувам на телефон. Јас од 7:00 излегувам од дома и сум со телефонот на уво и ги се сврти, абе, ти си девојче што тропа глупости на радио. Кам зошто бе глупости, луѓе викам, ја можам да бидам и сериозна, ако сакам, ама нема потреба сите се сериозни во држава. Ме препознаваат најмногу по С. Не можам да кажам С. Кога го скршив завод на 21 година, многу коктели, ама 21 година полнолетство, значи веќе во Америката рачуна за полнолетен и останав без еден зап, не е убавица да пиете. Значи се разбудив са бајлето и видов дека предниот зап напред ми го нема
интересно онака хенгувер што се случи. Од тогаш па натаму така ми рекоа протеза носи, онака нема нека остане се зашо баш убава. Сега ми е проблем на некој да му кажам многу си секси, не може да ме разбере, ама ме препознаваат по се. Тоа е најинтересно дека не можам да кажам се. Дали некој пат во професијата ти сметало тоа да појдеш да бараш работно место, а ти кажат не може заради тоа? Искрено не, никогаш. Меѓутоа имаше едно радио каде што не ми барав работа таму, самиот собственик као јас никогаш не би те земал, не можеш да кажеш се. Не го разбирам тој комплекс. Имаше Анита, споредно со една водителка Анита на МТВ пододамна, она имаше карактеристично Р, па беше супер водителка. Харизмата е многу важна и тој јас го рачунам како мој личен белег, дури некој ми рече па не се ни чувствуваш, не се ни приметуваш. Јас си го чувствувам и ако си добар слушател ќе приметиш, па ќе препознаеш. Секој ден сте дел од радиската магија во Република Македонија со помош на националната радиостаница Канал 77. Дали се онака совршено како што слушаат слушателите додека се во ваше друштво вечер со Ивана или имало и некој гаф муабет? Гафови во Канал 77 малку има, по тоа сум позната всушност. Умилен гаф кој национално се прослави беше верверицата во автобус. Знам дека има утринска емисија, луѓе 2 години поред водев утринска емисија во 6 саат наутро. Мислам, вие не знаете кој е себе казнување да станеш во 6 часот и да дојдеш на работа. Посебно ако си 20-21 година, сакаш да излезеш, сакаш во дискотека да заглавиш. Ми се случувало да се приберам дома во 5:15, извини мамо, и да морам да одам право во радио. Од една таква журка доаѓам право во радио и почнувам да читам вести, као вест на денот, загинале 27 верници во автобус. А мај ти во 6 часот обрни внимание дали се верници, дали се верверици. И од тоа веста на денот излезе дека во автобус се загинати 27 верверици. Јас цел ден на радио возев 27 верверици во автобус. Дека на крајот мама да имаш као Ивана какви се тие верверици во автобус. Вториот гаф беше со современ ветер од запад, место северен ветер, така некои комбинации. И последниот, најскоранишниот е од кој екипата Среќа ми дадоа и она шолја, Среќа е, да кажав мотивациони мисли. Сега за принцип мислам се, ова е тотално радиска грешка да не го читаш тоа што го кажуваш во етер, ама ајде си велам 20 годишно искуство, не морам толку да се мачам, ме мрзеше да ти кажам искрено, и си ги читам мисли, викам овој се мотивациони мисли, да си го залепите на огледало, секој ден кога ќе станете да ја прочитате мислата, да ви почне денот. И ја читам мислата. Денов е да не знаеш дали да пиеш чај или да се обесиш. Онака ги блокирам се, како шо кажа Иване, пожелно да се смеам сама за себе, сама си кажам глупости, сама се смеам, ама мислам дека одржавам многу сме напатени веќе и дека некој дефинитивно како мене им треба на луѓето за да ги насмее да ги расположи, па и по цена на тој да се насмеат на моја сметка, мислам, нема лошо да се слуша плава со музика, да имам изговор. Пред да го заокружиме ова прекрасно интервју направено во новото скопско студио на радиомрежа Канал 77, а ексклузивно интервју за Ексклузив МК, Ивана, покрај тоа што сте радиоводителка, вие сте многу успешни на други полиња, како активна твитерџика, исто така и успешна поетеса. Што е следно што можеме да очекуваме од Ивана Наскова, нешто накам јако? Јако? Спремам една добра книга, луѓе одамна ја спремам книгава, значи никога да седнам да земам и да објавам, да ти кажам искрено. Идејата не можам да ти ја кажам, ама ќе биде јако и другаркиве Пола и Појке ќе ми се скараат и вовет нема да ми прават. Ама мислам дека е редно време некој да напише книга за да им објасниме на маживе како се комуницира кога се пие и кога се седи и кога кукаш од дичкот и кога кажеш какви проблеми имаш, си ќе биде со псевдоними, ама тоа ми е следно планирам. Сега ако можат сите да изедат книга, зошто и јас да не, уште пред 3-4 години ми потекнато, ама треба да соберам време за да сето тоа добро спакувам, али планот ми оди натаму. Јас сум Ивана Наскова, вие гледате Ексклузив МК.